і наші любителі на спортот, но і на добрата забава. Добре дојдовте во нашето ново дружење і новото издание на Fairplay. Се надевам дека сте добро расположени і дека ќе уживате во денешната тема, иако знаете дека ние секогаш сакаме да ви ги представиме и пренесеме оние сјајните спортски приказни, но да бидам искрена, уште повеќе ме радува и ми причинува задоволство кога ви ги представуваме оние уникатните и несекојдневните, па така ќе биде и денеска. Неодамна во Македонија беше создаден нов фудбалски клуб. Деталите поврзани со целата оваа приказна искрено и мене лично ме изненадија и не ги очекував, па затоа сум многу среќна што вечерва ќе можете да ги дознаете и вие. Група спортски ентузијасти, фанови на фудбалот и фудбалската игра, по многуте одиграни надпревари за рекреација, одлучија дека е време да се обидат официјално да се надпреваруваат. А затоа, пред се е потребен клуб. Неговото формирање се случи ова лето, а првиот официјален надпревар играчите го одиграа викендов во четвртата македонска фудбалска лига. Имаат ли доволно голгетери или само аматери? Имаат ли барем еден играч кој е омилен на женската публика и има статус на манекен? И кој е капитен? Зошто клубот го доби името Слободен? Епа, од овој викенд фудбалскиот клуб Слободен веќе и не е баш слободен, а кој од вас ќе каже дека ова не е една врвна екипа, според мене ќе погреши. Навистина, чест ми е вечерва да пречекам во студиото двајца членови од целата оваа приказна и екипа, основачот, еден од основачите и тренер Ангел Јанков и еден од играчите Кирил Зарински. Време е да си ги пречекам во студиото. Добро вечер и добро дојдовте во Fairplay. Здраво, Ана. Здраво. Како си? Одлично, благодарам. Како сте вие? Здраво, одлично. Благодарам за поканата. Замолам да си се сместите. Не е толку големо колку едно фудбалско студио, но добро. Јана, пред да се сместиме, би сакале да ти подариме еден дрес од клубот. Мислам дека црвената бојбува ќе ти прилега. Се надевам, многу ви благодарам. Подоцна ќе ќе го пробам дресот, а во меѓувреме ќе ми раскажете како настана. Секако, може? Секако, Јана, повели смести се, да, нема место за фудбал во студио, но има, се надевам, за добар разговор. Името Слободен, кое што веќе неколку пати го споменуваме, е доста интересно. Меѓутоа, нели си го поставуваме прашањето зошто баш од сите имиња ова? Искрено да ми одговорите, знам дека има конкретна приказна за името. Така е, Слободен, првичната идеја настана на Твитер. Имаме неколку членови кои што се доста влијателни во наводници твитерџии. Имаше една мала анекдота, на пример, Младинската лига во при Федерацијата на Македонија имаше непарен број на учесници да. И еден од клубовите немаше противник. И имаше таму нотирано Слободен. Да. Цртичка Слободен, точно, најчесто го гледаме. Познавачите знаат тој во кој случај се наоѓа и некој од изражите прашал се потрудил да најде кој е тој клуб Слободен и не можел да најде и се загрежил и почнал да прашува, може да ми помогнете кој е овој клуб? И излезе дека тоа не било клуб, туку било само онака референца. И ние одлучивме таа референца да ја претвориме во клуб. Да, значи во некое коло, ако некој пат имало Слободен, не е сега, тоа ќе биде, може би, вашиот противник. Клубските бои, многу важна работа. И за нашите најголеми, барем до сега што ги имаме клубови, има различни анекдоти како настанало сето тоа. Ајде кажете ми, зошто црвена боја? Црвената боја, Кире, сакаш да скоментираш? Кире, мене ме асоцира на Македонија црвената боја. Прво да, заради тоа што е многу застапена кај и кај македонските клубови, ама нај претежно нели кај македонските репрезентативни состави. А друго е нели птицата која што се наоѓа на логото. Тоа е вашето лого. Црвено гушката. Да, кое... се е поврзано зошто од сите таа птица и тоа има некаква причина или едноставно асоцирана слобода. Птица како птица асоцирана слобода. Да. Конкретно таа птица, бидејќи е застапена тука, бидејќи да. Е наша локална. Се е ова така добро поврзано и смислено, баш убаво, ау, па и добар број сум добила, искрено. Чиста десетка. Кој носи број десетка во вашите редови? Број има десет, некој кој што веќе добил или десетката или тоа малку потешко оди, нели? Вака, искрено на досегашните пријателски надпревари, неколку играчи ја сменија број 10, затоа што имаше доста голема филтрација на играчи и проба, стручно кажано. И... Мислам дека 10 број не се дава на секој.
10 е доста важен број. За 10-ка е тепачка. Така, и тоа ќе одлучи тренерот Стефан, кој што е стручен во таа тематика и мислам дека ќе даде финален збор. Како ќе каже, така ќе биде. Тоа е тоа. Авторитети се почитуваат. Па, гледаме да биде малку по-забавно, по-релаксирано, но сепак на крај на денот тренерот е тој што кажува и решава. Едно е да се биде основач и да биде твоја идејата, друго е кога ќе дојде сето тоа да се реализира. На терен е најважно што се случува. На која позиција игра Кирил? Јас играм стопер. Барем така ги одиграв првите пријателски, сега ако решат да ме прекомантуваат во нападот е нивна. Што ќе кажеш на коментарот, па тој да бил паметен, ќе го ставиле у напад игра? Ке морам да се сложам. Немој сега вака да ги прелаваш дефанзивците, па не. Некој мора да го чува нашиот гол, така што ете, јас сум тука да се жртвувам за тимот, јас и Виктор. Речи напред може да напаѓа, ама мора некој друга задача да. Мора на некого и да му викаат. Аха, некој да биде виновен, па некој да биде виновен. Туку го споменавме МВР, симптоматично ми е што многу членови во екипава имате вработени во МВР. Тоа случајно така се случи или? Па, не би рекол. По некоја логика на настаните, кај нас, дечките кои што се вработени во таа институција се одржуваат физички и дури на подоцнежна возраст, например, после 30-та година, се уште во форма и играат футбол, мал футбол со друштво. И ние се дружиме во тие кругови, ние исто играме мал футбол. И познанства разни, ваму таму, и се собра една структура. Моментално мислам дека, ако не сум грешка, имаме четворица службеници од Министерството, што... Може би и повеќе. Дека се лажеш, бидејќи се повеќе. Да, ето. Да, јас некаде прочитав дека. Пола екипа. Тие се најчесто скромни момци кои не сакат да си експонираат. Сел дека не се случи инцидент некој на терен, тогаш... Они се... И за тоа сте подготвени. Они се решавачи на проблемите. Најчесто се доста дисциплинирани и пред се воспитани дечки, што се наши големи другари. И ќе биде интересно следниот период и со нив. Да, верувам дека така ќе биде. Имавте и добри подготовки, да кажам, во овој период, но мислам дека е време нашите гледачи да се уверат каква е атмосферата кај вас на тренинг. Кирил не беше на тој тренинг, мислам. Отсутен, оправдано отсутен. Да, оправдано отсутен бе да, тој како тренинг. Како и да е со дел од екипата, ние се забавувавме. Да знаеш дека и мене ме натера малку да трчам и така набив кондиција, па ајде да видиме како си поминавме таму, а потоа и ќе го прокоментираме сето тоа. Екипата на Фейрплей на едно од нашите омилени места. Денеска сме на фудбалски терен. Инаку, морам да кажам што се однесува до фудбалот. Кај мене дома едното дете е талентирано за фудбал, другото нека е живо и здраво. Вие погодете, јас кој сум. Но тоа не ме спречува сепак да дојдам малку на тренинг, ќе се раздвижиме, ќе се забавуваме и ќе видиме како тренираат дечките од фудбалскиот клуб Слободен. Па, еве, време е за тренинг и да видиме дали е напорно, дали ни фиме забавно, дали е тешко или не, сето тоа ќе го евидентира денеска нашата камера. Како се играчиве денеска расположени или са за тренинг? Здраво, Јана. Па добро, еве, убав е денот денеска. Играчите се секојаш расположени, можам да кажам дека се пред се убави добри пријатели, другари. Имаме исполнети викенди и едва и чекаме да почне првенството, па да се дружиме уште повеќе. Фичо, здраво. Тренингов денес како е, тежок или лес? Па, на почеток малце беше потежок, ама сега се уходавме и правиме вежби така што треба. Здраво, јас сум Симо Павлов, роден сум 10 октомври 2003-та, сега 18 години. Играм за фудбалскиот тим ФК Слободен во 4-та Македонска лига Кисела вода. Играм во позицијата напад, околу позицијите лево крило, десно крило и шпиц. Како се
договарате кога ќе тренирате преца, заради тоа што сите овие луѓе имаат обврски, но не се откажуваат ниту од фудбалот, лесно или тешко да се организира се до тоа? Тренинзите ги организираме по потреба. Сега беше летен период и имахме многу играчи кои што беа на одмор и си имаше таква нека пауза. Дали има, може би, не знам, казна или нешто такво слично, ако некој не се појави на тренинг, како доцни на тренинг? Сакаме тоа да видиме да го направиме на еден по-хумористичен модел. Има доста предлози од дечките, ако дојде некој со задоснување од 2 минути, да направи 10 или 15 склекови, да донесе нешто за пиење или да запее нешто, така да се тоа да биде малце низ хумор. Има некој што, кој ќе дојде на тренинг, некој пат го мрзи да ги прави вежбите, се загрева? Па, јас сум еден од помрзливите. Кој најмногу се нервира кој ќе изгубите? Па, ја мислам дека никој не се дере на тимот, никој не дава никаков притисок, секој си ги води своите грешки. Најчесто тие што не се во игра, што навиваат од страна или што е тренер или... Што е најсилна поддршка од страна, тие се најбурни, тие имаат најбурни реакции. Само за да дојдеш на тренинг, на страна теренот, ти треба топки, ти треба дресови, ти треба опрема, тренер и така натаму. Како се тоа успеавте да го обезбедите? Благодарност голема до нашиот основач во клубот Бобан Алексовски, славниот админ Согово за тие што се упатени во македонскиот фудбал. И имаме доста сериозна поддршка од диаспората, имаме убави фудбали кои што се моментално играат во прва Бундеслига со Select Brand. Поздрав до нашиот член во клубот Игор Ангеловски кој што направи на прекрасна презентација на нашиот домашен дрес. Ова е дресот од ФК Слободен, најновиот македонски фудбалски клуб од Кисела вода. Следете не, од септември играме во четвртата општинска лига. Навивајте за нас, следете не на Facebook и на Instagram. Одиме во живо. Слободен, слободен, слободен. Кој е според тебе најдобар голгетер што го имате во екипа? Ти или некој друг? Никој не сака тука да себичи, секој да даја гол. Повеќето од луѓето што играат напад, јас, Хендри, Митич, тие сме повеќе што даваме гол, но никој нема никаков страв да шутне од било каде и да даја гол. Стефан Митик, Филип Свет. Тановски, ако не го сгрешив, има уште некој сигурно што пропуштам, ама тие се вака голгетерија најзакрејани за голови давање. Имате сега за сега поддршка? Имаме, не огромна, ама сега се уште, се она што го правиме, некако за затворени врати. Се надеваме и очекуваме дека ќе имаме одредена банда своја, навијачка. Епа, ете видовте, нема откажување и кој вежба се подобрува, вистина е тоа, а јас верувам дека ФК Слободен во иднина ќе можеме да го гледаме и во посилните лиги и надпреварување, затоа што верувам едноставно во приказнава и во целата таа ваша енергија која што ја имате во клуб. Ви честитам за тоа. Топки ве морам да ги споменам. Верувам дека после овие инсерти луѓето ќе речат аман, теренот не е искосен, вака, така, но по тој терен се тркала топки од Бундеслига. Како? Сите тие топки специјално вам ви ги праќаат и навистина тие топки, не знам, Долани Левандовски шутирал со тие топки? Тоа е точно, тие топки се играат моментално во прва Бундеслига, тие што следат
фудбал ќе знаат и ги забележат. Пошто лесно пајат во очи се такви шарени убави. И Бобан, нашиот член во клубот, тој живе и работи во Минхен и има пристап до таму молови и слични места и успеа да се договори со еден од тие што продаваат фудбали таму да ни пратат целен пакет. И така тие фудбали завршија кај нас. И моментално тие се од брендот Select, Derby Star, и мој омилен исто така бренд, така што многу добро еве Кире знае позади. Кире сега тоа ќе објасни како, какво е чувството, а на вистина има разлика? Има разлика, уникатни се, никоја ни една друга лига од 10 најаки не игра со Select фудбали, така што ние имаме чест да се осеќаме баш како да сме Бундеслигаши. Вие тренирате со ваков тип на топки, кога ќе отидете на надпревар, после ќе ви дадат некоја, не знам, просечен модел на топка и проблем. Спремни сме. Подготвени сте. Да. На било што, затоа и тренираме, нели? Тоа знам, бидејќи вие си имате во екипа така наречен Лука Модрич, па си имате Икер Касилјас, ги имаме и нашите гледачи сега ќе ги видат. Кажете ми малку за ова. Навистина така имате поединци некои кои се истакнуваат или бидејќи слушнав таму некои фер коментари, не сите сме добри и така. Дајте да видиме, ќе замолам во режијата да ги погледнеме инсертите, а вие за тоа време раскажете ми како се добива таа титула Лука Модрич, не знам. Еве. Ќе видиме. Лука Модрич, тоа е Даријан кој што носи стега чист како Лука Модрич и таков му е физикусот, значи Ама и такви голови некои дава од... Да, Даријан е доста талентирано дете. Мислам дека со напорна работа може да напредува и за таков профил на играчи ние сме вистинскиот клуб, затоа што е, како што гледате, се се документира, се се снима. Здравје кога некои од поголемите клубови ќе прашаат за Даријан, ние одма во истиот момент можеме да извадиме досие документирано за Даријан. И најубавите моменти, најдобрата гол компилација од него, мислам дека ќе се фасцинираат сите од него, а и други играчи кои што сакаат да се промовираат. Ние сме правиот клуб за тоа, слободно нека не контактираат. Тоа те молам, да. Како преку социјалните мрежи, предпоставувам, отворена е поканата, секој кој сака, кој е свесен дека поседува фудбалски квалитети, а нема каде да ги покаже, може да ви се обрати, така? Точно, ние веќе имаме доста апликации. Најчесто играчите ги прашуваме дали вие имате некој искуство во некој претходен клуб, затоа што колку и да се гледа поценувачки на таа македонска четврта лига, сепак треба да се има одредени физички спремности, 90 минути трчање, тоа се некаде отприлика 10 километри. Да. Тоа е на пример на Кеј да се истрча од железничка некаде до не знам Александар Палас може да. Така му доаѓа. Кирил, кажи како одржуваш кондиција? Ајде, раскажи ми за тоа. Мора да се биде во форма, а имате сите и други обврски на страна фудбалот. Така што па се наоѓа време за да се истрча некој круг како индивидуален тренинг. Нели, самиот примарно треба да си одговорен за своето тело, така што во слободно време најчесто по завршување на обврските трчање, остатокот е тренинзи и она што ќе не советува Стефан како тренер. Дали строке? Па не многу, ама за сега. Ќе видиме после првите неколку надпревари какво ќе му биде расположението. Во случај да сега, да не му одговара. Ние сме послушни и тој соработува со нас многу добро, така што се како што треба. Да. Кажи ми каква опрема е неопходна еве за себе лично кога одиш на тренинг? Што се носиш со тебе? Се што му е потребно на еден фудбалер, почнувајќи од копачки без кои што практично не можеш да преживееш на тревата. Потоа костобрани за да бидеш предпазлив околу нозете и модринки кои што може да се појават во дуели со противниците. Се останато е од клубот бидејќи нели се грижи сите да изгледаме како што добро, треба, убаво, фино и како екипа. Ми тебе некако те бидува за тие работи и видов таму дека и со Хавајка понекогаш може да суди на... Тоа беше моето... Хавајка, Ник Слотарка, така да. Тоа беше моето алиби тренерско издание. Значи, и тогаш мораш... Кога се глуми тренер, мораш да дојдеш во кошула и тоа е тоа, да. Сега кошулата е таква каква што е. Се надевам дека им се допаѓа на оние што гледаат. Фино му стои, нели?
Моравме да ја искористиме топлата температура тој ден и еве вака да се пофалиме со кошула пократки сега веќе. Ми се допаѓа сите овие причини зошто тоа така се случило. Како реагираат и како реагира, ова ме интересира, вашите блиски, не знам, сопруги, девојки, пријатели, комши, кога вие им сопштивте дека ова сериозно ќе го правите? Има чудни реакции, кај ви текнало ова, како да не клуб ќе правите или добивте поддршка? Па, за мене лично не е ништо ново. Јас сум одамна во тие кругови, уште период кога живеев во Франција. Баш јас лани се вратив од Франција. Исто и таму доста тренирав, имав прилика да се запознаам со локалните клубови во предградијата на Париз. Клубови како, например, Вил Жуив, Монтрој. Се здруживме со диаспора од екс-Југославија, клуб наречен АС Србија, кои што тренираат и играат во ниските лиги во Париз. И од таму се вратил во четврта македонска фудбалска. Па, како и да е, секој со своите аргументи, тоа не е случајно. Во некоја наредна прилика би дискутирали на таа средина и одговара. Апсолутно, ние го поздравуваме овој потек, но звучи малку нереално. Јас сепак сум израсно овде во Македонија, како викаат, каменоци тежи ке што му е местото и мислам дека имаме што да покажеме, да докажеме и така натаму. Значи, јас уште претходно имавме искуство со дечките во сите административни процедури во Федерација и така натаму. Значи, за мене не е ништо ново, но еве, Кире имаат искуство со емисијата Скратен Корнер, така да имаме една неформална фузија. Тимот само се шири и се надевам дека ќе продолжиме уште повеќе да се шириме. Сите заинтересирани слободно ги охрабруваме да не контактираат. Дали се играчи, дали се луѓе кои што сакаат да помогнат при организација, сакаат да се вклучат во управа, сакаат да ни помогнат со најразлични идеи. Слободно пријавувај. Ние сме отворени и ќе ги цениме сите идеи. Како што и се вика овој клуб. Точно. Слободен. Имате поддржувачи, тоа секако знам, јас се приклучив кон нив, ветив дека ќе дојдам на некој од вашите надпривари. Видовме предмалку дека и еден од нашите познати актери, Игор Ангелов, кој воедно го сака спортот и го практикува, го поддржува ФК Слободен. Ние го прашавме за сето ово, особено заради тоа што имаше и улога во која што глумеше фудбалер, односно голман, така да сето ово беше интересно за дискусија. Еве ги неговите одговори, впечатоци и едноставно повик и порака да навивате за Слободен. Што овде во ФК Слободен имаат и одлична поддршка. Со мене е Игор Ангелов, актер, меѓутоа и љубител на спортот, а како ми кажа, може би и играч на ФК Слободен, официјално? Неофицијално, може би ќе бидам првата замена, или може би резервниот голман, да. Твојата љубов кон спортот и физичка активност не е нешто ново, нели? Да. Се уште ти е делот секојдневијата? Да, тоа го правам веќе долго време, може да кажам над 10 години редовно трчам и такви работи. И топло ја поздравувам ова иницијатива кога дознав дека се создава нов аматерски фудбалски клуб ФК Слободен. Името многу ми се свиѓа. Не сум некој познавач толку голем, ама сакам да кажам дека тука гледам одличен спој на младост, на искуство. Има, значи, повозрасни фудбалери кои што веќе имат некое претходно искуство и млади дечки кои што сакаат да се докажуваат. Ако се исполни на вистина тоа да помогнеш како замена макар, која ќе биде твојата позиција? Па, можам да бранам. Јас и како дете имам тренирано голман. Сум бранил по турнири, сум бранил негде до мојата 20-та година. А и на филм сум бранил. Снимав еден филм каде што бев голман. Така да, мојата најдобра позиција ќе биде да бидам голман. А може би, можам и да играм во средина. Извини, Ленин, жим ја овој пут. Божин Ласков шутира и... Патот да стигнеме до тој не беше лесен. Кастингот беше интересен. Дарко Митревски одбра добра екипа актери кои што имат физички предиспозиции да играат фудбал, ми јунив бев и јас. Мислам дека однапред јас му кажав дека имам, сум бил голман предходно, дека имам брането. И кога ми ја даде улогата, ми кажа ти ќе браниш. Имавме тренинзи, проаѓавме време заедно, трчавме, кондиционо, тие што беа малку по
гојазни. Тешко беше? Па беше тешко. Беше тешко. Тие што беа погојазни треба да ослабат и обратно, тие што беа многу слаби треба да стават некоја мускулна маса. Како и да е, беше супер процес, одлично беше се. Мислам дека завршивме добра работа со тој филм. Подобро шутираш со лево или десна? Десна. Деснак сум, да. Деснак. А публиката што ќе доаѓа да не гледа и што не гледа и еве се надевам дека после ова моја ангажирање во околу ова дека ќе имат повеќе и повеќе публика, нека доаѓа да се забавува и да го свати ова како едно убаво поминато време. Ти благодарам, еве јас ќе дојдам, што значи се гледаме на натпревар, нели? Супер, баш ми е драго. Фала многу. Фака слободен. Кул. Е, важно е човек да има вакви фанови на вистина. Тоа што Игор во филмот Трето полувреме глумеше македонски репрезентативец, сега ме инспирира малку и на таа тема по нешто да ве прашам. Прво, ќе навивате на надпреварот Македонија против Бугарија, некако тој привлекува многу големо внимание, па не знам, ќе одите на стадион, ќе го гледате од дома? Секако. Па дори 4-5 години немам пропуштено надпревар на репрезентацијата, зашто не би отишол и сега. Сега кога и надпреварот е важен за бодови си игра. Да, важен е, а и има ривалство, така да. Што би требало да биде интересно. Ангел, да, сакаш стадион, одење, гледање во живо или повеќе си за... Секако, таму сепак е национална арена. И имаме една мала анекдота да споделиме. Ние сакавме нашиот прв регијален надпревар да го играме на националната арена, но имаше мало потешкотија, сепак ние сме клуб од четврта лига, а националната арена е резервирана само за репрезентацијата и за прволигашките клубови како работнички и шкупи. Но ние сме сепак нови, разбираме дека понатаму ќе дојде еден ден кога мислам дека ќе ни биде многу олеснето за да настапиме барем еднаш на националната арена ревијално. Европските квалификации ќе ги играме таму. Да, па да. Стрпи така се само. Така е, меѓународни надпреварување. Е, чекор по чекор. Да. Сега, кој е ваш домашен терен за играње надпревари? Важна е ова информација за сите оние кои што се надевам ќе ги инспирираме да дојдат и да бидат ваша поддршка. Зошто да не? Да, значи, ние домашните надпревари ќе ги играме на теренот наречен Јурија во населба Усије. Тука имавме голема помош од управата на фудбалскиот клуб Вардар 75. Тука пред се голема благодарност до управата што ни овозможи да привремено да го користиме нивниот терен. Сепак и ние од наша страна ќе гледаме да им помогнеме и нив како организатори со здружени сили да бидеме подобри ние и тие. И пред се шириме контакти, се запознаваме, тие се сепак фини луѓе, Иле, Чикогеле, сите се окей. И мислам дека сите што сакаат да ја гледаат првиот надпревар на Слободени и сите останати, така е, да. Може да ја најдат на тој терен или во живо на Фейсбук. Многу лесно. Да, таму ги има вашите надпревари. Софистицирани сте во тој поглед, социјалните мрежи. Ќе видиме малку подоцна. Само ова ме интересира. Кој ви е фаворит од играчите во македонска фудбалска репрезентација? Бидејќи го немаме Пандев и сега малку се, да речам, изместија можеби приоритетите. Факт е дека тој беше идол особено кај младите генерации, прва асоцијација за македонски фудбал веќе подолго време. Еве, вие кажете си го своето мислење. Па секако Елмас е број еден звезда, но јас исто така имам симпатии према Јани Атанасов и Љупче Дориев затоа што го следев нивниот пат, има сличен пат како ФК Слободен, почнаа со Струмичката академија Пандев, од најниско ниво па дојдоа погоре, па втора лига, па прва и сега се звезди и мислам дека тој нивен модел ни дава инспирација и нас. Да, вистина е така и Дориев има одлична сезона. Јани Атанасов добар гол даде за Хајдук сега скоро, така што, оке, добар избор. Тој фаќа форма, Кирил? Да. Можам да кажам дека сум горд основач на фан-клубот на Дарко Чурлинов на Твитер. Добро. Така што ќе го кажам Дарко како омилен играч. Го следам од многу одамна. Да, не сме многу различни генерацијски, меѓутоа мислам дека баш онака има стил за да те привлече да одиш на трибина, за да гледаш добар фудбал и особено ете драго ми е што сега си направи добар трансфер. Играње во чемпионшип е доживување за било кој со тоа што нели Барнли има огромни шанси за да оди лига погоре,
Ако стигне Дарко до премиер лигата, јас сум пресретен за него. Ќе биде одлично, ќе биде одлично на вистина, според ова што го кажав, имаме за кого да навиваме и во поглед на репрезентација и на клубско ниво, нели, убави интернационални кариери. Оваа година светско фудбалско ќе гледаме во зимскиот период и зимскиот дел од годината, не вообичаено е малку. Таму имате ли фаворит? Па јас... Или можеби некое предвидување кој ќе котира високо, кој ќе стигне до... Како и секое светско првенство, ќе одам за мојата втора матична репрезентација Бразил. Не заради тоа што мислам дека се фаворити, туку заради тоа што секојаш се навивам за нив, тие ми се втора репрезентација во секој спорт. Леле, а ти имаше прилика со Жилберто Силва да разговараш. Замисли... Кој го нема видено тоа? Замисли, ќе го видат, да. Скратен корнер, за тоа го споделувам, така што мислам секоја чест, баш убаво. Да, имавме можност да си направиме муабет. Па исполнување на еден од детските сонови. Мислам, 2002 светското првенство ми е еден од најдрагите спомени од детство поврзани со спорт. Жилберто Силва тогаш, нели, го дигна трофеот, сега тука со трофеот заедно го пречекавме во Скопје. Убаво доживување, на вистина, и тоа е... Се надевам и за него, за нас беше уникатно. Нешто што до сега не сме имале можност да направиме интервју со човек од тој калибар. Друго што... Навистина морам да го пофалам неговиот пристап. Ултрапријателски, многу подготвен за разговор, што на нас ептен ни се допадна како екипа. Имавме време некои 30 минути пред самото интервју да си кажеме што мисли тој за Скопје. Тој го почна муаветот, сакаше да ни кажува работи, се гледаше дека убаво си поминува дента, така што... Да. Феноменално искуство од секој аспект. Тоа се ви да раскажеш затоа што вообичаено имаме впечаток дека големите звезди не се толку лесно достапни, дека не сакаат да разговараат и така натаму, но има и позитивни исклучоци. Да. Ангел, за кого ќе навива? Па по некоја логика за Франција, имам симпатии према Германија. Таа љубов ми остана од татко ми кој што долго време живееше и работеше во Германија. Така да од тие две репрезентации, како и да е, и двете се фаворити, мислам дека една од тие може да го крене трофејот. Можеби ќе видиме тоа како ќе заврши, а да чуеме и што мислат со играчите на Кирил за оваа тема и тие си ги одбраа фаворитите. Сакам да Роналдо и Меси, да, односно Португалија и Аргентина, да се победници, односно прво место во своите групи, за да можат да се среднат, да ги видиме наш Меси против Роналдо, како најголеми звезди на нашава... И кој според тебе би бил подобар во соочување? Меѓу нив двајца? Не знам, и двајцата се манијаци, двајцата се вонсериски таленти и работници. Стварно најувам за многу добар Фернат, проверка, нека победи по-добриот. Германија е доста солиден тим. Јас мислам дека они се многу добри, исто и Франција. Иако светско... Мислам дека е многу крваво и дека многу лоши работи се случаа во при подготвувањето и при изградбата на стадионите и жалосно што имаше толку жртви. На страна тоа сима целиот свет го обединува, така да пак може да се, нели, спакува како една убава работа, верувам. Тоа е оно што се однесуваше до репрезентациите и светско фудбалско првенство. Го очекуваме сите и верувам ќе биде возбудливо, иако во еден поинаков дел од годината. Имаме неинтересна содржина поврзана и со клубовите. Само кратко кажете ми на клубски план за кого навивате, бидејќи имате еден соиграч што навива за Саутемптон. Верували или не, ќе чуеме зошто. Вие за кого навивате? Фудбалски клуб Слободен Скопје. Само ФК Слободен. Ми го украде одговорот. Да. Од оваа година сме официјално сите наивачи само на ФК Слободен ексклузивно и не признаваме други. Да, јас знам дека Кири има симпатии према италијанскиот фудбал. Да. Јас према германскиот, така. Така, обично црвените бои ме привлекуваат, така што Вардар, Милан, ФК Слободен се мои клубови. Академија Пандев, Ред Бул Лајпциг и Бар Мюнхен. Конкретни одговори добивам, добро, ми се допаѓа ова. Споменав, има и такви кои навиваат за Саутемптон, како и ова да звучи. Еве, ќе ги чуете и видите причините зошто некој прави ваков избор. Ми спомена, еве, тука со играчите, тренерот, дека имаште товажа некоја поврзана со фудбал. Па неизбежно е, да, раскажи ми што е сега цела оприка. Ова е специфично дека сум... Откачан малце, дека сум од редките луѓе што навиваат за Саутемптон, затоа што Шакири им дае гол од Слободен.
на Сен Мери. На Давид, на Девид Симан му дае гол од корнер. Не од слобода, од корнер. Oh, it's gone straight in. Number 10 Shaqiri has scored for Macedonia direct from a corner and where was David Seaman on that? Тоа е како една мала причина. Мислам јас бев заљубен во клубот уште пред да дознам кај се играла таа утакмица. Че Сен Мери е домашниот терен на Саутемптон. Како единствената мала тривија, тоа е единствената единствениот натпревар што англиската репрезентација го има одиграно на Сен Мери. Тоа е буквално со репрезентацијата на Македонија. И заврши 2-2. И поискрено се надевам дека ова фудбалска и спортска приказна која што вечерва вие доближивме се надевам, ќе ви биде интересна, ќе биде доволен потик за тоа дека човек не треба да се откажува и кога има некои сериозно добри идеи, важно истите да ги реализира. И друга многу важна работа, треба да дадете поддршка. Кажавме каде може да ги гледате надпреварите на ФК Слободен, мене ми останува, освен што ќе дојдам на трибини, да ви се заблагодарам што бевте супер гости и да посакам вашиот тим да напредува со енормна брзина, само убави работи во иднина се случуваат и многу победи да редите. Супер, фала на вас како телевизија, Јана, која што ни дадовте можност да презентираме моментално со што располагаме, а за понатаму може да ви ветиме дека ќе биде една убава авантура, дека овој проект ќе се развива и дека ќе дадеме една искра, еден нов момент со нашиот концепт. И мислам дека ќе разбрануваме малку, ќе дадеме нова боја, нова енергија, така. Да. Кирил, спремни сте за победи? Така изгледа тимов, да, спремни сме за победи. Фала ти уште еднаш на поканата. Се надевам дека сите кои што ќе го гледаат ова ќе се одлучат да навиваат за ФК Слободен додека доколку се уште не нашле клуб за кој што ќе навиваат во четвртата македонска лига. И тоа е тоа, доаѓајте на надпревари. Се гледаме на тоа. Да. Ви благодарам уште еднаш многу. Фудбалски клуб Слободен, навивајте за Слободен, а гледајте Фирплей со Јана и следната недела во 16:15. Ви благодарам што и овој пат бевте заедно со нас. Довидување.